Договорот со Бугарија и решавање на спорот за името со Грција влегуваат во владиниот план 369 во делот на политички прашања, изјави денеска вицепремиерот за евроинтеграции Бујар Османи на прашање дали и по овие национални прашања важи времената рамка од планот. Патот кон деблокирање на интегративниот процес ќе се одвива преку адресирање на овие отворени прашања, покрај домашните задачи, рече Османи на презентацијата на системот за мониторинг и имплементација на мерките од планот 369. Има некои прашања кои што се емоционални. Кога има емоции, нема рационалност. Владите не се избрани да се водат по емоциите, дневно-политичките емоции, туку рационално да ја гледаат иднината на народот и на државата во наредните 10 години и 100 години. Владите се избрани за да донесат храбри одлуки, а не одлуки кои што ќе им донесат само рејтинг во јавноста. Османи побара планот да се издигне на супраетничко, супранационално и супрапартиско ниво. Побара консензус меѓу позицијата и опозицијата за негово целосно спроведување во рок од 9 месеци. ВМРО-ДПМНЕ ќе поддржи сѐ што е добро во планот, но не по секоја цена, вели Илија Димовски. Зачудени сме зошто не бевме повикани во процесот на подготовка на тој план. Тој план го видовме кога го виде и целокупната јавност. Се произнесовме дека за целиот план нема да застанеме во генерален пакет и за секоја точка ќе бараме сериозни и длабоки консултации и вклученост на целото општество. Според планот 369, фер и кредибилни избори ќе бидат првиот тест. Според Бујар Османи нема да има промена на закони, туку ажурирање на избирачкиот список, зацврстување на државната изборна комисија и мерки за одвојување на државата од партијата. Во пресрет пак на локалните избори во октомври, што според законот се распишуваат најмалку 70 дена од денот на изборите, има големи отстапки на бројот на избирачи во третата, четвртата и шестата изборна единица, што е спротивно на изборниот законик. За да бројот на гласачи во сите шест избирачки единици биде приближно ист, потребно е нивно прекројување, односно законски измени.